Несовесни и безобразни дивееле во паркот Кртеке. Зад себе оставиле лом каков што ретко се гледа. Имено во текот на изминативе денови, овде во паркот Кртеке е уништена оградата на спортскиот терен и украдена влезната врата. Потпорните столбови на игралиштето се скршени, влезната врата украдена, а целиот простор беше расфрлан со отпадоци. Вработени на ИСР од утринава чистат и санираат по неодговорните хулигани, но цехот на крај ќе го платат граѓаните. За жал, ова се дополнителни трошоци на буџетот на јавното претпријатие, а со тоа и на граѓаните. Затоа ја користиме оваа прилика да апелираме до граѓаните да бидат одговорни, да ги одржуваат зелените површини, кои и така се во мал број во нашиот град, а за кои што сите ние заедно придонесуваме. Ова за само неколку денови е второ дивеење и уништување на она што треба сите заедно да го чуваме. Не толку одамна мета на хулиганство беше параклисот на пешачката патека. Вандалството и неодговорноста на поединци досега јавното претпријатие и граѓаните ги чинеше многу пари, изгубено време и потрошен материјал. Поради ова од ИСР во соработка со полицијата најавуваат засилени контроли, особено на местата кои досега најчесто се уништувани.